В општина Чешниново Облишево несреќен беше Анче Спасов, кој го фати чесниот крст во водите во реката Брегалница во населеното место Тиранци. Тој изјави дека собраните средства од посетата на христијанските домови со светиот крст ќе ги донираат за реконструкција на храмот Свети Јован Крстител во село Облишево. Денеска се фрлам више по 5-6 пат. Три пати го имам фатено заедно тука со едни мои другари. Оваа година се договоривме. Ако го фатиме крстот, ќе инвестираме во новата црква, Свети Јован Крстител во Облешево, и ги повикувам сите граѓани и сите оние кои што мислат дека цела општина треба да се помогне малку во нашата црква, да инвестираат во неа. Среќен сам, задоволен сам. Инаку на богојавление водици Светиот Крст се фрлаше и во населените места Жиганци, Спанчево, Соколарци, Кучичино, Чифлик, а на несрекните од општина Чешниново Облешево им беа доделени златни ланчиња.